Обуката на Институтот за комуникацијски студии и помогна нашата организација во насока на поефикасно искористување на социјалните медиуми за пренесување на пораката до нашата целна група. Центарот за социјални иницијативи Надеж повеќе од 20 години работи на обезбедување на еднаков пристап до образование за младите роми, главно од Чутори Зари. Токму затоа од особена важност ни е да бидеме блиско до нашата целна група. Преку обуката успеавме да се доближиме до нашата целна група, но и да ги представиме нашите активности до пошироката јавност. Тоа го правиме на тој начин што секојдневно објавуваме содржини на социјалните мрежи за активностите кои што се спроведуваат во нашиот едукативен центар и во Центарот за предучилишно образование. Исто така, во нашите центри ги одбележуваме и интернационалните денови со цел да и дадеме до знаење на јавноста дека и покрај тоа што работиме со многу специфична и локална популација, сепак ние ги следиме и глобалните трендови.